И понатаму продолжува периодот на претежно стабилно и топло време, односно времето и понатаму ќе биде сончево со мала до умерена локална облачност, додека за време на викендот ќе засилува ветерот од северен правец кој ќе предизвика незначителен пад на температурите на воздухот. Особено на планинските места ќе има услови за локален краткотраен дожд, проследен со ретки грмежи. Максимумот на температурите на воздухот ќе се искачуваат во интервалот од 28 до 36 степени, додека, како што кажавме, за време на викендов ќе бележат тенденција на мало опаѓање. УВ индексот до крајот на денов и утре ќе изнесува 9, додека за време на викендот повторно ќе се искачи на екстремно висока вредност и ќе изнесува од 10 до 11. Во Прилепскиот регион продолжува сончевото и топло време со мала до умерена локална облачност, додека за време на викендот ќе засилува ветерот од северен правец и во овој дел од државава.